Рекордното ниво на загаденост во Ѓорче Петров е одговорност на Обштина Сарај, вели во изјава за 1ТВ градоначалникот на Обштината Александар Наумовски. Како што тврди тој, во Ѓорче Петров немало загадувачи од големата индустрија кои би го попречувале протокот на чист воздух, затоа што Обштината била поставена на три реки на западниот дел и има проветрување. Морам да потенцирам дека загадувањето ни доаѓа од Обштина Сарај, особено покрај реката Вардарот, покрај спортскиот рекреативен центар и нивите кои што се во тој дел, значи дел фаќа од општина Сарај и општина Карпош, каде што се палат срништата, односно се палат нивите, што во овој период е зачестена појава. Дополнително се лоцирани неколку диви депонии во општина Сарај покрај Вардар, каде што градот Скопје веќе има изречено неколку казни, како што се информирани и од страна на градоначалникот. Дополнително може да добиете информација од инспекторатот на град Скопје, бидејќи ние немаме со нашите комунални редари и со инспекцијата, комуналната инспекција што имаме, надлежност на другите општини. Ние можеме да алармираме и да замолуваме за нивна реакција. Дополнително вели, дури и со полиција излезено на терен каде што се лоцирани дивите депонии, но иако е намалено палењето на депониите, по изречени парични казни, тој воздух и понатаму се движи кон Ѓорче Петров. 1ТВ упати барање за коментар до Обштина Сарај за овие обвинувања, меѓутоа до објавувањето на овој прилог, оттаму не добивме одговор. Наумовски е пријатно изненаден од разбирањето кое го покажале граѓаните и потенцира дека за загаденоста немало лични поплаки поднесено до Обштината, а тоа смета дека е резултат на транспарентноста на самата Обштина и неговата, како градоначалник и корисник на социјалните мрежи. Лично поплаки пријавени писмено со поднесок не е ни една. Бидејќи ние сме отворени како општина, јас секојдневно сум по улиците, дополнително преку социјалните медиуми, Facebook, телефонот ми јавно објави мене на Facebook. За овој проблем не, да ви кажам право, јас сум изненаден што не дигнаа паника голема. Повеќето беа некои душе грижници кои што сакаат да наштета да направат некоја несакана ситуација, да ги стават и граѓаните нас како општина, меѓутоа може да видите дента кога беше објавено, бев на стадион, играше Македонија Ѓорче Петров фудбал. Чисто времето, значи убаво, пријатно, значи немаше никаква реакција. Замислете да има толкава загаденост, не ги може луѓето надвор да излезат. А што значи па за ректорат, што значи за Газибаба, што значи за Лисиче, за аеродром, за центар, ако е овде толку? Меѓутоа, со палењето на тоа ѓубре и на нивите, имаме, особено покрај Вардар, зградите, хром, делот, диво мало, директно имаат осурењето од воздухот проблем во одредени денови и со тоа се бориме, меѓутоа, сепак е човечки фактор, ќе го фрли некој кибритот, не можеш додека се изгаси, додека се пак повторно има некакво загадување, кое што не е страшно во делот на хемискиот состав кој што го продуцира тоа загадување. Сепак, ако се погледнат коментарите и поплаките на страната на Facebook, Скопје бара чист воздух, жителите бурно реагираат. Во јавноста се уште се присутни прашањата чија е одговорноста, но најважно дека властите мора сериозно да го сватат проблемот и да се прекине неколкугодишната висока загаденост на воздухот во Скопје, особено во есенскиот период и за време на зимата. До 1ТВ пристигна и допис од жителка на Ѓорче Петров, која како доказ ја достави електронската порака до официјалната контакт адреса на општината. Наумовски пак, вели неговата општина е една од најзелените. Како општина можам да се повелам дека сме една од најзелените, најне урбано деградирани. Значи, во тој дел изготвуваме и планови, кои што ги предвидуваат сите законски прописи во делот на зеленило, паркови, постојните паркови се сите задржани, тековно се одржуваат, така да за разлика од другите општини ние можеме да се пофалиме дека навистина сме понезагадени, меѓутоа борбата со за чист воздух е животна борба и таа нема да престане. Во однос на престојната грејна сезона, Нумовски тврди дека тие остануваат незагадена општина, бидејќи со средствата за огрев што ги користат граѓаните за затоплување индивидуално, малата загаденост оди кон Карпош.